Се случи несреќата? Значи, ние си гледаме, гледаме си како гори без помош, без вода, без ништо. Значи, ти да гледаш со скрцени раце, искаш да помогнеш, а да не можеш да помогнеш. Да немаме вода у село. Еве, тоа е проблемот број еден. Пожарот се е десил, не знам што е и како е. Има си, нека се испитаа да се видат. Ама и да се искаше да се помогне, немаме вода. Немаше си. Те така си гледаме и немаме вода. Вода немаме. Кога настана точно тоа сноши? 2:30, околу 2:30, 2:30. Баш често. Тука скоро се што имавте се изгоре. Се изгорено. Значи, се пепел. Може да снимаш слободно. Нула. Може да погледнеш да видиш, катастрофа. Куќа, гража, продавница, хлебна одозгоре, гража одозгоре. Се пепел, пепел. Жителите правовремено помагаат, ама Абе, ние да помагаме, немаме вода, бе, скупи. Ние се собраме се луѓе. Луѓе се собраме. Немаме средства. Немаме вода. Немаме ресурси за помагање. Колку години сме ресурси немаме. Немаме вода ние, бе. Ние наши два пати, наши директор Стојче. Со кофи носиме, со Зашо вика вода за нив не важи. Значи, Наша вода од Карав, Бугарија да го наврна мати, пут се Црево, црево, црево уклучиш, а да нема вода да го држиш. Значи, нема притисок, нема. Значи, жално, жално. Како се снабдува иначе со вода од порано? Порано беше, имаше вода. Исто. Исто си е. Колку години тој проблем? 30 години си се исто. Јули и август месец нема вода. И септември нема вода. Тоа е срамота. Срамота е тоа. Те деси се таква некоја бела и не можеш ништо да реагираш. Деси се бела, не можеш ништо, ништо. Само така си висини, толку гледаш. Гледаш си кај си гори. Ај. Дали стари свет да старо што тој? Така е, среќа нема нешто повредени. Среќа нема повредени, ама штетата е Повредени за среќа нема, да, тоа е добра работа и благодарни сме на тоа што еве. Тоа е добро. Доброто е тоа. Еве, почитувани гледачи, се наоѓаме пред домот на Николчо од Разловци, познат човек кој имаше овде продавница, млекара, вечерва се му изгоре, сега гледате дека жителите се организираат. Прво и основно, како што кажа жителите, да се обезбеди вода, не дај Боже во вакви ситуации да се реагира, а второ сите да се вклучиме и да му помогнеме на ова семејство, бидејќи, еве, и сами гледате, практично се што имаше ова семејство сега го нема. Мислам дека апелот е тој да им се помогне на луѓето и вода да се покаже. Уште луѓе ако може да дојдат да помогнат, да се расчисти ова прво пред се. Еве гледаме, цело село е на нога. Ова е продавницата каде и ние имаме доаѓано пред да се направи патот. Еве тука и други жители ќе запрашаме. Жално за ова семејство, водата, отсуството на вода, значи најголем проблем. Да, најголем проблем. Најголем, и тоа многу голем. Ако имаше вода, сигурно немаше зграда, продавницата ќе беше повеќе од сигурно спасена. Најголем проблем е водата. Ова семејство единствено од ова егзистираше. Апсолутно егзистира од семејството, семејството, работата на продавница. Селото. Пример за сите, да. Пример за сите. Пример за сите и помагаше и фактички преку него егзистираше повеќе од половина. Така, селото од овде набавуваше продукти. Апсолутно. Дали можеби нешто намерно има во Не, не. Не може да кажеме ништо, не. Така. Не, не. Сега ќе биде потребна помош да се организираат луѓето да помогнат кој со што може. Да, општината што е? Треба да не е еднаш, не е два пати. Гледај, таа цела ноќ е чуваме кажа. Ако прпричи. Точно тука има повеќе куќи, среќа што Ама една до една са, една до една са. Оде цела мала, цело село оде. Тука се збиени куќите, така е. Многу. Можело да дојде до поголема катастрофа. Најголем проблем е што немаме вода еден месец. Еден месец Ама точно не еден немаме месец, вода. бе, ние немаме с години вода, бе. Од мај месец има дојава, Кој да. иска нека, дали ВМРО и СДС. Така Вода е. ни докара. Така е. Се сложуваме Вода ни целосно. докара. И да не се појавија туа. Така е. Иде одозгоре сними, има и објекти одозгоре, изгоре. Еве, ова е над куќата, а и гледаме дека доста блиску сите куќи се споени практично. Плевна и гража. Тука нагоре, ако почнеше. Како се спаси тоа? Ете, бргу ли дојде пожарното? Па пожарното за пола саат дојде. Ако не дојдеше пожарното, за пола саат беме изгорели. Цело село. А и во лош момент, во 2:30. Во 2:30 почна пожар. Кој прв, сигурно домаќинот го приметил? Домаќинот не, домаќинот он не живее. Комшијата. Тоа е тоа, почитувани гледачи, еве гледате, значи, селото неколку месеци е без вода, која била клучна да се спаси дел од ова што ова семејство го има како. Браниме таа куќа, таа куќа ако зафанеше, но таму па се одеше. Така е, сите се со дрва и кал. Лесно горлив материјал. И тука браниме многу. Ако зафанеше и тоа нагоре. Еве, како за апел, за крај повторно. За крај да си решат проблемот со водата. Со водата. Да си го решат проблемот. И опозиција и позиција. Нас не не интересира у селото кои се позиција и кои се опозиција. Да си го решат проблемот со водата. Така е. Благодарам. Ја не сам се банал еден месец. Благодарам на ова. Еве, гледате дека ситуацијата е страшна, сѐ уште чади овде зад објектот, за двата објекти. Секоја чест на селаните што, еве, барем во текот на денешниот ден се ангажираа да го исчистат ова, а ние дополнително ќе објавиме сметка за помош на Катастрофа голема. Николчо, семејството, како се презиваше? Гоцевски. Гоцевски. Николчо Гоцевски. Од село Разловци. Разловци.